Од утре нова мака за учениците. Почнува полагањето на екстерното. На ниво на регион ќе полагаат околу 12.000 ученици. Ќе се одвива на 7 во пет сеанси и на 10 исто така во пет сеанси. Ќе полагаат учениците од прва до трета година, вкупно 500 ученици, а во зависност од тоа, нели, во која година кои предмети се изучуваат, опциите за паѓање на предмет кој што ќе го полагаат се подеднакво веројатни, затоа што на секој ученик може да му се падне секој предмет кој што го изучува. Распоредите за полагање веќе се готови и во деветолетките. Во овој термин, според генерираните распореди од Државниот испитен центар, ќе бидат вклучени 369 ученика од четврто до девето одделение во Централното училиште, 55 во Подрачното училиште во населба Три Чешми и еден ученик од Подрачното училиште во село Шашаварлија. Училиштата се подготвени, но дали се подготвени и учениците? Јас ќе полагам општество. Цела година имам општество петка и очекувам дека ќе добијам петка. Ја полагам математика. Утре јас полагам македонски. Македонски не ни е многу, затоа што материјалот ни е познат. Па јас полагам математика и иако се 400 прашања, не е многу тешко, бидејќи ние ги имаме однапред прашањата и ги учиме. Најголемиот дел од учениците ќе полагаат на 7 и 10, додека дел ќе полагаат на 8 и 11 јуни. Во среда јас ќе полагам англиски. И како се подготвуваш ти, тешко ли е? Па малку да, но треба да се мачим секако. Поради уписите во средното училиште кои се закажани на 28 и 29 јуни, резултатите од екстерното тестирање најпрвин ќе бидат објавени за деветоодделенците на 13 јуни, а за сите останати ученици на 17 јуни.